До тепачка ја дотера советниците и раководителите од образованието ситуацијата во Советот на Обштината и во ниту еден момент не помислија каква порака испраќаат до граѓаните, особено до децата. Толку јавна и дрска манифестација на политика во Советот се чини немало од воведувањето на плурализмот, па на обичниот граѓанин не му преостанува ништо друго туку да се определи дали да гледа непримерен циркус или да сврти друг канал на ТВ приемникот. Дали советниците и сега и порано грешили или не, и дали некоја точка ќе помине на ова или на некоја наредна седница е секундарно прашање. Примарно е каде води сето тоа што се случувало на седницата и на паузата. Како одекнува во ушите и во главите на граѓаните и на малолетните ученици непримерниот вокабулар на спротивставените страни. И понатаму, како ќе ги доживеат функционерските физички и вербални пресметки обичните членови и симпатизери на едната и другата политичка опција и како пројавената агресивност ќе се рефлектира кај нив, особено кога, како во случајот, ќе добијат партиска поддршка низ формата пресконференции со меѓусебни безобзирни отсрнувања. Инаку по овој случај граѓаните во иднина слободно можат да повелат на наредните седници и да очекуваат во живот да видат поединични и групни советнички пресметки, односно политичка циркусијада. Особено заради случувањата на паузите, кога телевизиските камери се исклучени, па од тепачките и навредувањата не може ништо да се слушне и види.